Паркирањето на штипските платформи ќе чини 50% повеќе, односно наместо досегашните 20 ќе се плаќа по 30 денари од час. Ова е одлука на Штипскиот совет донесена по барање на јавното предпријатие Стипион, од каде пат по високата цена ја образлагаат на следниот начин. Сакам да изјавам дека не станува збор за никакво покачување на ценовникот од кое ќе има корис јавното предпријатие Стипион. Целта на јавното предпријатие Стипион е да биде обштествено одговорно, да воведеме една хуманитарна компонента во работењето. Сите обезбедени дополнителни средства од хуманитарните паркинзи ќе одат на сметка на солидарниот фонд. Од јавното предпријатие Стипион веруваат дека на овој начин ќе го подобрат своето работење, но ќе бидат и обзирни испрема граѓаните кои имаат потреба од обштествена помош. Обезбедените средства од хуманитарните паркинзи ќе одат на сметка на солидарен фонд. И потоа ќе се користат за помош на социјално загрозени семејства, на самохрани родители, на други ранливи категории на граѓани и сите оние кои имаат реална потреба од финансиски средства по различни основи. Колку средства на годишно ниво на овој начин ќе се извојат во хуманитарни цели, од јавното предпријатие Стипион во овој момент точно не можат да проектираат. Инаку на Отиња има три платформи за паркирање со капацитет од 131 паркинг место.